беше наведено и од страна на Агенцијата за храна и ветеринарство и од Министерството дека сточарите кои вакцинирале сами ќе имат санкции. Тоа не е во ред. Зошто тие вакцинирале сами? Затоа што АХВ и Министерството не обезбедиле вакцина на време. Ние како сојуз нема да ги оставиме сами сточарите, нема да дозволиме ниедна институција да ги санкционира овие сточари што се мачат секој ден со болестата, што не идат АХВ на време да ги зема овците што се позитивни. Еве, имаме случај Македонска Каменица. Исто така 20 дена седат, констатирана е болестата, седат, секој ден умират по пет овци, 10. Ненавремено сериозно се свати болеста. Момент каде што озбилно треба да се свати и од страна на овчарите и од страна на институциите. Слушнавме дека вакцина имаме донација од Турција, меѓутоа нека ги убрзаат процедурите. Знаеме дека постојат процедури, нели? Меѓутоа не ги знаеме ние какви се тие процедури. Од АХВ знаат, нека направат било што и како знаат, да тие процедури бидат скратени, да бидат забрзани, да што побргу се организираат и што побргу да се спроведе вакцинацијата. Моменталната ситуацијата штипско по селата има некаде, знаеме дека у Кривидол имаше последен случај убиени 200 овци и додека е стасано, други информации немаме. И сега нас, јас како одгледувач на овци, од се ми е најбитно вакцината што побрзо да се спроведе.